Радио Милева. Емисија за здравје и општа култура. Здраво и добре дојдовте во петтата поред од втората сезона емисија на Радио Милева. Повторно во истиот состав, троглавата Ажда, Ирена, Румена и Јана. Со се надевам многу интересна тема за вас, и за нас. Пред да се одлучиме за оваа тема, беше размислувавме за тоа дали е душевна храна на македонецот ова или е можеби малку пошироко. Меѓутоа, теориите на заговор се многу интересна тема која што веројатно излегува од територијата на нашата држава и е многу интересно да се разговара денес во нови околности. Што значат теориите на заговор, кој ги прави, зошто и како реагираме сите на нив. За таа цел, денес троглавата Ажда има гостинка. Станува збор за Билјана Ѓонеска, истражувачка во МАНУ, од областа на когнитивните и социјалните невронауки. Таа ќе ни каже многу поподробно околу теориите на заговор, а разговорот со неа ќе го води Румена. Да, јас ќе зборувам со Билјана затоа што ја запознав имено и мислам ја знаев и од порано, ама баш имавме некоја можност да се познаеме околу еден проект поврзани со теориите на заговор. И мене ми е просто фасцинантно дека во Македонија имаме баш специјалистка за теории на заговор од научен гледен аспект. Па затоа во следната рубрика ќе ме видите мене како разговарам со неа, затоа што нема доволно место на масата за сите три. Гости! Добре дојдовте во рубриката Гостинка. Втор пат веќе во Радио Милева имаме гостин во студиото, тоест гостинка во студиото. Денес со нас е мојата пријателка Билјана Ѓонеска. Билјана работи како истражувачка во МАНУ. Најмногу се интересира за социјалната психологија и социјалните невронауки. А најмногу интересира колективниот менталитет. Денес со Билјана ќе зборуваме малку за теориите на заговор, бидејќи Билјана, како ти влезе во тоа да ти интересираат теориите на заговор? Да, навистина интересна тема. Мислам дека е веројатно и соодветна за оваа емисија, која што дава глас на актуелни теми. И јас би рекла дека заедно влеговме во оваа авантура со теориите на заговор, иако е многу чудно. Јас доаѓам од бихевиоралните науки, ти од книжевните, но ете се споивме некако во еден проект, европски проект беше. За мене беше интересен што ги спојуваше повеќе дисциплини, мултидисциплинарен, и тоа сите компаративно ги изучуваат теориите на заговор. Сега, тоа јас во тој момент, не знам ти како го доживеа, меѓутоа јас го доживеав како некој ексклузивитет. Ова беше пред COVID, исто да кажеме. Беше пред COVID, навистина. Но за мене тоа беше некаков доказ дека теориите на заговор се некој навистина сложен феномен кој што бара проучување многукратно. Потоа сватив со тек на време дека фактички теориите на заговор се присутни и се временски. И додека има луѓе и заедници поготово, ќе има и теории на заговор и исполнуваат некакви индивидуални колективни потреби кои што се многу важни и затоа бараат, како сите оние суштински феномени, бараат таков темелен пристап од многу научници од различни дисциплини. Можеш ли да ни кажеш, еве вака, бидејќи повеќето луѓе сме слушнале сите за теории на заговор, ама еве како се дефинира тоа во науката? Што би било теорија на заговор? Некоја дефиниција или нешто така, да речеме. Кажи дефиниција, Билјана. Најчестото барање од научниците е нешто конкретно, децидно да се каже, но јас еве можам да издвојам нешто што приот во дефинирањето кој што може би е интересен и за публиката и за тебе како човек од книжевноста, кој тргнува од наративот, значи од сижејната линија, и да се осврнам на нужните елементи кои што се содржани во теориите на заговор. Прво е многу важен елемент е човечкиот фактор. Значи теорија на заговор мора да има вклучено луѓе и тие луѓе мора да бидат двигатели на некакви настани, односно причина да бидат луѓето за тие настани. Второ нешто во теорија на заговор што е присутен елемент е секогаш
некое дејство причинско кој што ги покренува овие настани, кој што е во позадина. Значи не е на главната сцена, е зад кулисите, обвиткано со тајновитост, со мистерија, со енигма. Тоа е вториот елемент. Сега ти веќе веројатно во глава си создаваш некоја трилер приказна. Меѓутоа, ете, тоа се врзивни елементи. И третиот е последица, која што е секогаш претпоставена негативна, значи штетна последица. Сега што произлегува од овие три елементи? Првиот, ако има човечки фактор, налага дека веројатно ништо не е случајно. Дека работите не се случуваат сами од себе, не е само сплет на околности, дека нешто е оркестрирано. Второто, во однос на дејството кое што е тајно и мистериозно, кажува дека ништо не е онака како што изгледа. Се е нешто зацкриено, оркестрирано повторно. И третото, предпоставената последица, укажува дека или работите се лоши, ако се последицата обистини, или се добри, ако се превенира, што најчесто е и целта на теоријата на заговор. Сега, во ова дефинирање намерно тргнав од наративот за да ја избегнам од содржината. Значи, тргнав да ја избегнам формата, бидејќи ако се тргне од формата, тоа е веќе замка, би рекла. Еве, тргни само од терминот, теорија на заговор. Теорија, во науката, теорија е систем на знаење кое што е проверено. Значи, од хипотеза станува теорија кога имаш докази. Да. А во теорија на заговор или во секојдневниот говор, теорија е нешто кое што не е пракса, значи нешто што не е потврдено, што е спекулативно. Потоа заговор потоа, еве, тргни од твојата наука заговорници, за некој нешто ако заговара, може да значи и дека поддржува нешто, нели? А заговор во теорија на заговор, значи во праксата заговорот е нешто што е на главната сцена, што не е маргинализирано. Во теорија на заговор е нешто што се случува зад сцената, на маргините, зад кулисно. Значи самиот термин е исполнет со противречности, кога ќе се спојат теорија на заговор, за човекот кој што ја поддржува теоријата на заговор, тоа е скоро како научна теорија. Значи нешто кон кое што тој се стреми да собере докази, да го стави во систем на знаење и покрај фактот што е се уште не е преминато во пракса. И сега, најпроблематичниот елемент е врската со вистината. Многу луѓе сакаат да кажат, па и во бихевиоралните науки, дека теориите на заговор се нели помалку веројатни толкувања на настаните, помалку издржани, но тука има повторно замка, заради тоа што тоа е редукционистички пристап, нели? Некои теории на заговор стануваат заговори. Знаеме ние, например, од наши примери во нашата домашна сцена. Ќе ни кажеш после за нив, да, не интересира. А исто така и пристрасен на некој начин. Ако кажеш дека некој верува во нешто што е помалку веројатно, на некој начин го етикетираш и го стигматизираш. Во бихевиоралните науки се интересираме во главном не дали се тие издржани или не, туку зошто луѓето веруваат во теории на заговор. Сјајно ми дојде ова што ми го кажеш, тоа еве, кои се мотивациите за луѓето да веруваат и евентуално може и да зборуваме за тип на човек што верува во теорија на заговор или понатаму. Ама еве, кои се мотивациите? Може. Несомнено ќе не донесе и до тоа. Одлично, да, мислам многу интуитивно се надоврзуваш на првичното излагање. Како што реков и за самиот проект, тоа јас што си го добив како интимно сознание е дека теориите на заговор се присутни и се временски. Нели Горан Стефановски вели пајаците плетат мрежи, луѓето плетат приказни. Јас би го надополнила, некои луѓе, тоест повеќето од нас, барем еднаш во животот, ќе исплетат приказна што личи како пајакова мрежа. Да. Интригантна, сплеткана. Ама кратко ќе те прекинам. Тоа не значи дека сега живееме во многу во ера во која што теориите на заговор баш имаат некако земено замав или секогаш било вака? Тоа не знам да кажам дали има разлики, меѓутоа би била склона да потврдам со 100%, меѓутоа би била склона да кажам дека има
некаква Да. тенденција да се актуализира овој проблем со верување во теорија на заговор заради ерата на интернетот и брзото ширење на дезинформации и такви конспиративни наративи. Впрочем, затоа е толку интересна оваа тема денес, имено затоа што многу работи, имено и заради интернетот и заради ширењето. Сите го забележуваме. Туку да се вратиме на мотивациите. Да, на мотивациите. Да, но и дефинитивно е и за тоа важно вие што давате глас на вакви теми кои што се актуелни, дефинитивно се актуелни. Значи мотивите, бидејќи ова е се временски се присутен проблем, и мотивите се прастари, би рекла. Првично, едни од најчестите се екзистенцијалните мотиви, значи потребата за контрола, ред, чувство на заштитеност, сигурност во околината, да се воспостави ред, ти да се почувствуваш дека е ориентиран во околината. Значи, тоа значи дека имаш моќ врз околината некаква или контрола, да. Например, по тие екзистенцијални мотиви кои што понекогаш се загрозени, некој ги доживува како загрозени, значи кога се најчесто загрозени, би биле случаи кои што се природни катастрофи, значи големи или пак пандемии. А да речеме сиромаштија, дали би Да, кој е нагласен на војни, исто така комплексни колку општествени. повеќе е загрозен системот екзистенцијалниот на човекот, толку повеќе е склоноста да се измисли некој наратив со кој што ќе се врати чувството на контрола, дека не е само сплет на околности, кој што дека има друга приказна. Да, дека нешто на вистина е контролирано и ти на тој начин си го добиваш чувството на сигурност дека можеш ти да интервенираш доколку само ги детектираш агентите кои што тоа го. Значи несигурноста на известен начин. Да, дефинитивно. Тоа е првата група. Втората група се така наречени епистемолошки спознајни, кога ти фалат некои информации или увид во некои посебно битни општествени случувања. На тој начин си ги пополнуваш празнините што ти фалат. На тој начин правиш да се чувствуваш како играч и ти дека си вклучен во тие општествени прилики и ти имаш увид во приликите. Сега колку е поголема тој општествен настан, толку и поголема приказната, не знам, смрт на некој познат човек од естрадата или од политичката сцена се едно, како еден пример, ти ќе смислиш приказна дека не е убиен или дека не е случајна. Да. Значи тие се како групни, нешто социјални би рекле, нешто да бидеш дел од некоја група, да сакаш тоа ли? Тоа е третата. А тоа е третата. Ги антиципираш, значи супер. Не, ама не мислев дека не можам да ги разграничам втората и третата. Значи плеташ приказна околу некој голем настан, тоа во кој што ти не си вклучен со цел да кажеш дека ти сепак го разбираш општеството околу тебе. А не го разбираш, можеби. Па можеби не би требало да го разбираш, можеби и не е битно да го разбереш. Не е важно, да. Или е вон твојот професионално. Да, можеби и едноставно немало причина некаква за која што ти треба да ја разбереш. Можеби едноставно туку така се случило. Нештото. А третото кон кое што ти целиш ти се така наречените друштвени побуди, мотиви, тоа е потребата за припадност кон некоја група и потребата за позитивен имидж за себе си, значи за самодоверба, значи кога сакаш ти да се осетиш како дел кон една групација, тогаш обично, а кога е тоа загрозено, тогаш обично имаш наративи кои што, како го кажувам во второ лице, кои што ја таргетираат другата група, надворешната група. Или тебе те прават како маченик, жртва или како херој, а доколку сакаш да си го подобриш мислењето за себе и самодовербата. Тоа е накратко, мислам така некој од научниците ги класифицира, да речеме. Ај сега интересно е да влеземе локално, па после тоа можеби да видиме каква е личноста што верува во теориите на заговор, со оглед на овие мотивации, ама мислам дека на нашата публика ќе биде интересно да слушне. Дали си истражувала нешто во однос на теориите на заговор во Македонија и дали си дошла до известни заклучоци? Например, кои теории на заговор кај нас се
чести? Имаат ли врска со западните теории на заговор? Има ли некои што се универзални? Но ти правиш едно такво истражување, па затоа ме интересира од таму нешто да може би да ни кажеш. Да. Вака, значи, истражувањата кои што ние ги правиме, понекогаш си и ти вклучена во истите, најчесто се однесуваат се меѓународни истражувања, во кои што Македонија е една од многуте земји. Значи, Македонија не се гледа како изолирана земја, меѓутоа, уште поинтересно се гледа во рамки на другите земји како котира. И тие истражувања имаме наоди, значи и за нашата земја, иако не се објавени само за нашата земја во некои списанија од научниве списанија што поминале ригорозна контрола, но можеме да споделаме, бевме вклучени ние во студија која што ја испитуваше политичката ориентација, поврзаноста на политичката ориентација со конспиративноста на луѓето и утврдено беше дека таа врска наликува на инверзна на убуквата фактички. Значи луѓето колку се по-десно ориентирани или по-лево ориентирани кон краевите, толку имаат поголема склоност да веруваат кон теории на заговор, што беше случај и во нашата земја. Се ова е многу груба интерпретација, бидејќи уште неколку работи контролиравме во таа студија дали партијата за која гласале на власт, дали припаѓаат кон партии кои што се маргинализирани во политичкиот систем и така некои други елементи наблюдувавме, меѓутоа главниот заклучок е дека колку се поекстремни луѓето во верувањата, толку во политичките идеологии, толку имаат и поголема конспиративност, што мислам се јасно се гледа и кај нас. Се гледа, ама интересно е дека не е различно од тоа во Македонија од други земји. Не, мислам ние во главном не отстапуваме, тоа би сакала повторно да нагласам. Нема некои разлики на културно ниво, нити на ниво на род, нити на ниво на возраст има некакви разлики. Например? Постари луѓе кои што имаат помал пристап кон информациите и кои што се помаргинализирана група, така се водат, тие имаат поголема склоност да веруваат во теорија на заговор. Но добро, и родот сепак, иако се инконклузивни наодите, сепак има некои студии кои што покажуваат изненадувачки дека жените имаат поголема склоност да поддржат теории на заговор и на наш примерок. И тоа се објаснува со фактот дека жените не заземаат позиција на моќ во општеството, имаат помала контрола врз одлучувачките процеси во нашата земја исто така. Нели, помал број на работни места, помали плати, сето тоа, постои една изрека, conspiracy theories are for losers, иако не лузери во на пежоративна смисла, туку тие што немаат моќ. Баш така. Така што ние И во Македонија е само така или генерално е таа слика? Многу се интересни тие истражувања баш за родот. Па јас што ги најдов трудовите, иако не постои прегледна студија на сите трудови кои што го испитуваат врската со народот со верувањето во теорија на заговор, во главном, иако велам се инконклузивни, во главном трендот е дека жените се посклони кон верување. Но повторно ќе кажам, тоа зависи исто така и од содржината на наративот, нели? Би очекувале веројатно теории кои што се однесуваат на мајчинството, на здравствените проблеми, на вакцините, посебно во ковид. Баш една од студиите што е најдов жените тука покажуваат поголема, веројатно повеќе се чувствуваат загрозено, тие оние екзистенцијални мотиви им се загрозени, па веројатно заради тоа. Кај нив во тие студии жените покажуваат поголема склоност. Но повторно, од друга страна па учествувавме заеднички во студија која што покажа дека маскулинизмот, културите кај што е тој нагласен, е поврзан со поголема нагласена верување во теории на заговор и тука има. Сега тоа треба да го објасниме што е тоа мажественост или маскулинизам. Дека се работи за да речеме повеќе верување во надпревар отколку во соработка. На таков начин се дефинира тоа. Како некој тип на однесување кој што не нужно е поврзан со
со родот во тој момент, така. Мачоизмот, да. Да, но поврзане со со идејата за надпревар, мачоизмот. компетитивност. Може да биде и жена да има такви да преземе такви карактеристики. Да. Меѓутоа, значи таквите култури се зборуваме за култури тука или за луѓе? Култури, да, ова беше културна димензија извадена од еден систем на културни димензии, токму така маскулинизмот се дефинира како нагласена компетитивност, гледање на вертикална оска, надреденост, подреденост, но исто така и поддржување на оние традиционални модели на родова распределба на улоги во општеството, значи одат рака под рака, и во тој контекст, во такво дефинирање на маскулинизмот беше најдено дека тој е добар предиктор, предвидувач на верување во теории на заговор, без разлика на државата, на ниво на различни држави. И објаснувањето е дека веројатно затоа што се темели на компетитивност, овој светоглед, другите ги гледаш како непријатели, се чувствуваш загрозен и се исто така довербата се темели на недоверба кон другиот мене. Повторно тоа што го кажа на почетокот во однос на несигурноста како еден од тие мотиватори за верување во теорија на заговор е тоа. Маскулинизмот се основа на моќта и нормално кога ќе снемаш моќ си посклон. Има ли некои други карактеристики на луѓето кои што веруваат во теорија на заговор? Една е веројатно овој маскулинизам би можело да се нарече, претпоставувам, или не? Добро, тоа е како културна димензија во однос на лични карактеристики. Ке почнам со ова што го спомна, несигурноста. Има студии кои што велат дека нагласената нарцисоидност се врзува со поголема склоност за верување кон теории на заговор. И тоа е фактички несигурност, малтене. Да. Тоа е инвертиран суштински несигурност, иако ти мислиш дека ти си центарот, бидејќи теориите на заговор се во основа антропоцентрични, го ставаат поединецот кој што верува во нив во центарот на приказната. Тоа е јунакот што ќе ги растајни теориите. Да. Во друга прилика имам кажано антибајки за возрастни се, бидејќи како некој вид компензација прават, како што бајките прават компензација и инициација на децата во светот на возрастните, би требало и теориите на заговор истата функција да ја имаат, и ја имаат веројатно, но краткорочно, не долгорочно, не се компензаторни механизми. Избегав од темата. Нема веза. Едното е, значи, нагласена нарцисоидност. Тука нашата колешка од Полска Александра Чихочка, мислам, се вика, има голем обем на опус на трудови на таа тема. Потоа намалината доверба, се дали интерперсонална или во системот најчесто. Сјајно, недостатокот на доверба, и заради тоа можеби ние во наша една студија, кога спроведувавме испитување, имаше, и тоа беше во екот на скандалот со прислушкувањето, и една од темите беше, мислам дека нашата влада не прислушкува, и испаднавме многу конспиративни. Меѓутоа, добро, мислам, во науката се гледа не само одговорот на тоа прашање, туку како корелираат одговорите на со сите други прашања, така што се усреднивме по однос на другите одговори. Значи, недовербата во системот, недовербата во сам себе, емоционална лабилност исто така, неуротичноста од тие личностни карактеристики. Но пак ќе речам, се ова испаѓа како да ги патологизираме верувачите во теории на заговор. Треба да се гледаат на континуум, тие се некој, повеќето од нас веруваат еднаш или во една теорија на заговор. Има некои луѓе кои што се склони да веруваат во повеќе, и тоа интересно е, веруваат дури во контрадикторни теории. Например, Диана, принцезата Диана е не умрела, а може и некој ја убил. Да, и едното и другото. И другото. Се само да не биде она наједноставното објаснување кој што е најчесто резултат на случај, дека е сообраќајна несреќа. Сјајно, тоа е тоа. Мислам дека сега ние трите милеви, бидејќи нема место овде на масава, инаку ќе беа и они со нас, па некогаш вака мора да жртвуваме. Ќе направиме муабет за тоа во кои теории на заговор ние сме верувале. Фала ти многу за ова, навистина не просветли со сиве овие работи што ни ги кажа денес, и можеме да зборуваме со часови, но ете можете да проверите истражувањата на Билјана Ѓонеска, можете да ги најдете онлайн и да прочитате нешто ако ви интересира повеќе.
Билјана, многу ти благодарам. И јас благодарам и со интерес ја ќе ги следам вашите излагања. Ќе седнам на столчето и ќе уживам во вашава емисија. Фала за поканата. Океј, се враќаме сите заедно, трите во студиото, малку да искоментираме за интересните теми кои што се зачнаа. Мислам дека не постои формат кој што може да ја отвори оваа тема и да се каже се што не интересира. Па затоа јас би ве прашала вас прво. Дали во животот сте паднале на некоја теорија на заговор и на која? Сигурно, за Дајана исто така нешто мислев дека ја утепале. Добро што го спомна тоа, Билјана ми текна, баш се прашував, сикам, што сум верувала јас во теорија на заговор. Имаше една која што испадна дека можеби и не е теорија на заговор, а тоа е дека ковид, дека излегол вирусот од лабораторија. Ковид е лаж. Но тоа сега баш имаше пред некој ден ЦИА нешто потврди дека веројатно излегла од лабораторија, меѓутоа и тука не сум склона баш да верувам, така што ете. Да, тоа не е теорија на која што ти си паднала, ама да. Пак некако го чувствувам тоа една недоверба, можеби нешто не лажа, ЦИА е во прашање, а и уште една има. Тан која што малку паднав, а тоа е дека го снимале она на како се вика слетувањето на месечината, па си реков некој ми рече имало знамето се веело. И демек не може да се веело знамето. Си викам па што ги знам, може си направиле нешто така, си додале некои работи тука за да изгледа така поуверливо. Си викам атка имале они такви убави камери, нешто после сватив добро дека што ме ше имаш па и ти се. Ти ке видиш кога ќе дојде своето. Не, кога бев мала кога бев помала, околу ХИВ секогаш имаше, барем во мојата глава, почнав помалку да верувам дека тоа е нешто намерно направено за да се, не знам, депопулација некаква и слично. Ама можеби не сум паднала затоа што секогаш ми биле многу заводливи теориите на заговори, сум сакала да ги следам и некако сум успела да направам дистанца. Веројатно ме интересираат приказни, не за џабе сум студирала јас книжевност и сум видела така што ги пратев и ми беа особено интересни луѓето. И понекогаш кога порано немав што да правам, знаев да копам по профилите на луѓето што шират теории на заговори, да се забавувам на тој начин. И се уште. Јанчи, време е за вистината. Јас паднав на таа дека Дајана ја убила за тоа што планирала да се мажи за муслиман. Но во моја одбрана, од кое милје доаѓаме ние, нели, од земја каде што меѓунационалните и меѓуверските проблеми се, не знам, од умрев турчинка не станав до не знам што понатаму, мене ми беше плаузибилно во еден момент. Па и не дека кралското семејство ќе беше пресрекно ако добија муслиман. Да, со тоа што нели во доменот на теорија на заговор останува нештото кога нема докази за него, колку и да звучи можеби логично и примамливо како некаква си теза. За мене ми е исто многу интересно дека постојат, ја ги делам вака сосема ненаучно, теориите на заговор на штетни и нештетни. Мене тоа природно така ми доаѓа. Нештетни се сите овие од поп културата, не знам, Пол Маккартни умрел на усообраќајка, загинал, го замениле со двојник во 60-ти години. Да, сите се живи. Така натаму, тие се генерално нештетни, троше го убиле или е жив или го убиле. Како и да. Тие не прават штета. Меѓутоа, теоријата дека ММР вакцината предизвикува аутизам, многу добро видовме каква штета предизвикува, колку и да е тој мит, нели, бастед, што би рекле, бидејќи се откри низ годините таа студија, колку била нерелевантно правена, научникот што ја правил се повлекол, нели, тотално е раскринкано, меѓутоа теоријата уште постои, кај луѓето веруваат во неја, не си ги вакцинираат децата и дојдовме, нели, до тоа што дојдовме. Да, и посебно што не зборувавме многу за тоа на таа тема со Билјана, ама ова ширењето на дезинформациите во ова време интернетот како гори со вакви теории, посебно затоа што се чини дека некои мрежи како Facebook посебно каде што се гледаме и постара популација дека
чита без некритички чита, нецелосно чита информации и дека намерно им ги пласираат. И тоа е веќе друга тема за тоа колку и лесно се стига и до фашизам со помош на Па дури и овие такви кои алати. ќе ги нарече вака безазлени, не толку или нештетни теории на заговор, мене па тие ми се уште по-проблематични во смисла на да, као овие другиве го гледаме веднаш ефектот. Невакцинирањето стана масовно сега. И гледаме како некои болести ни се враќаат и слично. Меѓутоа, овие безазлени од типот Маккартни е мртов, Тоше е жив и слично, прават една или ја одржуваат една состојба во која што ние просто не веруваме во ништо, немаме доверба во ништо. И се не треба да правиме разлика помеѓу критичко мислење и апсолутна недоверба. Критичко мислење е нешто што е добро и нешто што треба да го градиме и негуваме. Но апсолутната недоверба е проблем, затоа што кога не верувате, живеете во система, не верувате во системи кои што го уредуваат вашето живење, тогаш живеете во уреден хаос. И ние денеска се соочуваме со тоа. Не е проблемот дали луѓето навистина, не знам, кога почнале или како веруваат во вакцини или не веруваат во вакцините. Вакцините не се нешто во кое што се верува. Туку е недовербата во здравствениот систем ги прави луѓето да се лекуваат кај бајачки, да не ги вакцинираат децата од страв и слично. Ама тоа потоа се перпетуира на секаде. И тогаш вие имате ситуации во кои што лекари не веруваат во медицина. Точно, да. Би можела, како што кажав и преска, многу долго да збориме на темава, ама за жал. Ништо од некој кова заговор дека мораме да прекинеме главната тема и да одиме на следната рубрика. Јазикот е отепувачка. Се враќаме со рубриката Јазикот е отепувачка и денес, исто како и еднаш одамна во претходната сезона, се враќаме на нови кованици кои што се тука да зборуваат можеби за некои досега неоткриени состојби, феномени, чувства и така натаму, без разлика дали станува збор за кај нас или и за пошироко. Јас си подарив една кованица за нова година, си ја смислив, си ја дадов и мислам дека врши работа и надвор од нели мојата глава и мојата желба да создадам зборче. Ние како милеви се соочуваме со феноменот, меѓутоа не сме единствените да имаме фобожаватели. Динг-динг! Нов збор. Што се фобожаватели? Тоа се оние кои што ќе ви станат фанови, кои што ќе ви станат следачи, кои што ќе ги следат редовно содржините кои што се пласираат, само за да ги мразат, само за да ги коментираат негативно, само за да вреѓаат, само за да додадат негативна содржина, негативен фидбек. Сега, ние имаме фобожаватели, видовме, да. Читавме и нивни коментари. Има многу нови на котено. Има. Многу се вознемирија за Илон Маск и за улогата на пенисот во македонскиот јазик. Да, тука многу. Дека жени зборувале такви работи и тука беше страшно. Од женска уста така Како зборови. така? Леле, го чукнав микрофонот цела во паника дека такви работи излегуваат од нашите усти. Но тука фобожавателите беа навистина така. А и нешто друго имаш исто смислено, добар ти е и да, и па нели многу често освен коментари, фобожавателите оставаат и нели тоа што во сандачињата што ни го оставаат, што на англиски се вика hate mail. Мене ми текна да биде мрза пошта, бидејќи доаѓаат и не мразат во сандаче. Дами и господа, авторката на Куртретот повторно отвори. Да. Мици, ти имаш исто Јас имам сакам некои работи да ги кажам, во смисла зошто се битни овие работи сега што ги правиме. Кај нас има, например, сега има една платформа, едни дечки се собраа, прават исто така кованици. Се нарекуваат зборци, ми се свиѓа баш тоа што го работат, можете да ги следите на Инстаграм.
Работата е што кај нас треба вакви иницијативи или ние што правиме или тоа што прават зборци и така натаму. А во наречеме во англофонскиот свет постои она што се вика збор на годината, како што беше Brain Rot во 2024 година. Оксфордскиот речник го избра тој збор за збор на годината и така тој си влегува во речникот и на пример Brain Rot интересно почна луѓе да го користат кај нас. И ми, еве, прочитав некои преводи, има неколку кои што се гниење на мозокот, труење на мозокот, мозочно гниење, умствено гниење, меѓутоа многу ми се допадна дека некој едноставно го преведе за тапување. И тоа е тоа, всушност, ние имаме збор, тоа е баш за тапување. Точно, веќе имаме збор за тоа. Супер. Така што еве тоа чисто еве како иницијатива. И да кажам како тие зборови можат да заживеат. Пример, мојот најомилен збор сега што се појави и многу баш ќе речам курентен, ама секој пат кога ќе речам курентен ми текнува дека Јана ми каже еднаш дека обратното е пичентен. Така што не сакам да кажам курентен, како да кажам. Пичентен збор е зборот бролигархија. Тој се појави и тоа така влезе веднаш во јазикот бидејќи се појави на Daily Show. Една соговорничка на Џон Стюарт која што зборуваше со него за тоа што се случува сега по инаугурацијата на Трамп, кога ги видовме сите оние мажи олигарси како bros, нели како браќа кои што си прават некоја братска дружина и влезе зборот бролигарки и фактички кај нас исто така може да биде бролигархија, бидејќи ние имаме бр во брат, така што немаме брод, ама окей, брат врши работа, како што врши и броманса. И тоа е збор кој што исто така можеме комотно доколку би влегувале тие работи во речникот, треба да почнат да влегуваат да влезе. Исто како што зборот manosphere, а тоа е оној сите онлайн платформи каде што мажи ја промовираат мажественоста, тоест маскулинитетот, за нас на негативен начин. Типови како Джо Роган и не знам, Джо Роган ми е, па и Хуберман кој што последен подкаст за минатата година му беше со Джордан Питерсон. Тоа одлично се вклопи во македонскиот јазик како мажосфера и се користи, мислам сум го видела. Да, се користи во македонскиот јазик. Еден нов збор произлезе. Ова е многу интересен и објасни ми го бидејќи јас прв пат го видов сега. Тоа е мисодженуар или мисодженуа, како сакате. Тој се појави пред кампањата, за време на претседателската кампања, кога почна да се зборува за омраза на жени, меѓутоа посебно за омраза на црни жени. И тоа не е само мизогинија во прашање, туку е мизогинија на расна основа која што е двојна омраза. Така што таа една кованица која што почна исто така се користи, кај нас би влегло исто како бидејќи кај постои мизогинија, би сакала исто така едно нешто да кажам, секогаш сум сакала да го кажам. Не се вика гениколог, нели, не се вика мизогенија. Коренот на зборот е од гино, од жена и од мисос кој што значи омраза, така што гинеколог, гинија, не ген, туку гин. Чисто добронамерно да го кажам, оти секој пат тоа си прекилтувам. Професорката да каже, јазична полиција. Така што и овдека би дошло истото, би било мизогиноар. Бидејќи постои ноар, постои мизогинија, така што еве мизогиноар е зборот. И уште нешто сакав да кажам, за тие тогаш го утнавме да го кажеме во претходната сезона. Точно. Постои една прекрасна, тоа не би го нарекла ни кованица, јас не знам како се вика лингвистички овој збор, меѓутоа тоа е малку игра и со ортографија. Постои зборот herstory, кој што се однесува на женската историја. И е игра со зборови од history, нели? И тоа тешко се преведуваше. Ивана Смилевска од МОВ во еден текст го, мислам дека прва го воведе како историја, меѓутоа историја со надреден знак, за мене тоа е гениално решение. Супер. И потоа го видовме во текстот Диферанс на Дерида прилика на ниво.
Имаше последен текст на Ана Илиева за, мислам дека го зборувавме, кога зборувавме за дрег терминологија, за преводната терминологија на RuPaul's Drag Race и таа го спомна историја таму. Како можност можеме да размислиме и за иднина со надреден знак, чисто дека нели the future is female. И така, Јанчи, имаш ли ти некои други или... Еве, јас го имав забораено, ама ти си запамтила дека за male gaze сум се зезала. Како не сум го имам запамтила? потиснато машко газе. Што нели не е адекватен превод, но е добра зазанција на темата. Инаку си е машки поглед, мислам, тоа не е... Да, а ова fragile masculinity, фрагилна машкост терминот. Што е ова со мексиканскиот залив? Добре, јас ова тоа што сум напишала. Па нема врска, нели А мексиканскиот... така го викаат сега. Па да, го прекрстија, Го нели? менјаат името, да. Го сменија, готово. Го сменија на Google Maps, дури го сменија. Да. Ете, како некои имиња колку лесно се менуваат. Да, Без големи потреси. Ама да, беше ова како еден вид на одговор на тоа. Сега го нарекуваат неформално заливот на фрагилната машка. Прекрасно. Исто зборувавме уште минатиот пат, го спомнавме терминот пикме, нели? Да. Тој не знам дали сме го објасниле, тоа се тие жени кои што сакаат да припаѓаат на другата страна, односно избериме мене, јас не сум како овие другиве, да. Смислив превод за него и го предлагам зборот Избери менка. Кој што морам да образложам зошто, нели избери ме, ама начинот на кој што го формулирав произлегува од тоа како ние ги проведувавме женските супер ликови на времето, нели се појави Supergirl, ние не ја викавме супер девојка, тука ја викавме суперменка. Да, например, Бетменка, Да. како и да е. И затоа избери менка, мислам дека добро функционира во тој контекст. Јас мислам дека е баш во духот на македонскиот јазик и многу ми се допадна кога го. Немој ти да кажуваш што е во духот на македонскиот јазик, овие термини сигурно не би се согласиле мнозинството дека се во духот. Нашите обожаватели многу сакаат да зборуваат за тоа како ние не знаеме да зборуваме македонски и така сме биле необразовани, не сме биле шетани и сме баби. Него другото, да, и тоа е многу интересен Не, па начин. некои од нас имаат се да коса сега, што да правиме? Секако... Добро го збогативме јазикот со поганости. Да, Да, си дефинитивно. срекна конечно. Јас сум конечно срекна, меѓутоа нема крај. Нема на крај, ќе поганостите. продолжиме. Сигурно ќе има некоја нова емисија каде што пак ќе коваме. Океј, завршуваме со рубриката Јазикот од тепувачка. Следна е одамна непромовираната рубрика Бумери и џумери. Бумери и џумери. Ирина, воведена во денешната рубрика. Па, денешната рубрика Бумери и џумери ќе ја посветиме на средовечна криза. Мислам дека сите сме на прагот, или навлезани во средовечна криза и просто нашата генерација се соочува, па разговараме за тоа што го гледам. Вака читам на телефон кога сме кај тоа. Ако се сеќавате, објаснивме рубриката Бумери и џумери. Џумери се туку рече бумери. Уште малце па ќе станеме, ќе дојдеме на таа возраст. И имавме една дискусија интерна, дали одредени однесувања се типични за средовечна криза или просто е џумерство. И јас направив еден тест, така што ќе се истестираме, ќе оставиме можности и гледачите со нас да се тестират. Извадив неколку работи кои што луѓето кои ќе стигнат до оваа возраст почнува да ги прават. А се почна така што пред неколку години почнав активно да се качувам на водно скоро секој ден и слично и керка ми еден ден ми рече, нели си свесна дека ова е твојата средовечна криза или како би рекла там midlife crisis. Не сакав да го прифатам тоа, ама кога погледнав кој се качува со мене на водно, отприлика ми беше јасно. Една од карактеристиките на џумерство или на средовечна криза, ќе зборуваме после тоа, е оваа ненадена потреба од адреналин. Како да чувствуваме вајда дека доаѓа она бумерскиот период каде што се намалува
енергијата и го даваме последниот кик. Сега, одена стануваш планинар и покрај тоа што вајде за последните 10 години си ги поминал на кауч, тоа иде одма купување најскапа опрема, супер патики, стапчиња, не знам што и не знам, ке се качиш 3 пати, ке истераш некоја тура и тоа е тоа. Или се пријавуваш на триатлон. Знаете што е триатлон? Не, ја немам Тоа е поим. рај за средовечна криза. Тоа е 3 дисциплини во едно: трчање, возење точак и пливање. Сјајно И баш за наши многу- години. Да, и многу често се пријавуваат, тренираат и после сваќаат дека тоа е невозможно, мислам. А овие на Скопски маратон што се пријавуваат исто влагаат Леле, нема, јас сум се пријавила. Значи сите овие ги помина. И нормално истрчав 5 километри рекреативно и се чувствував Се како дивам. да сум Ти се воодушевувам, тоест. тоа е едниот тип на Како правиме, си ставаме цртки. изразување. Чекај, треба да видам. Треба да Па кажеме. после на крај може да си кажете, ама Ти си кажа. јас кажав, вие Јас трчате Јас коментарите. трчам само по автобус или некако ме брка сега за сега. Јас пробав да се занимавам малку со хајкинг, ама не ми успеа. Паднав пред некој време на рамен терен и си ги повредив глуждовите, овие како и да се, не зглобовите тука, поради што не можев ни да вежбам јога, кој што е исто би рекла еден тип на џумерски спорт. Па што Јогата- јогата не јога на овие години. Апсолутно. Со тебе некогаш се качувам исто. Мислам, секогаш фантазирам дека ќе се качувам со тебе, еднаш сум се качила на тоа патчето на водно. И нема шанси да трчам, ама да, цело време си викам не е касно. Ќе ми се врати така, ќе се вратам во форма и се дека не е Клучот на средовечна криза е дека никогаш не е касно, да, не е касно. И така пред не знам кога беше пред 2-3 години решив дека можеби сепак треба да научам да скијам. И предходниот ден многу паднав и направив огромна модрица на еден дел од телото, која што после погрешка ќе му ја пратев на мојот инструктор за скијање. За среќа ми ја После прати првиот да час. си мене. Тоа беше многу така инспиративна модрица, ама да, после тоа решив дека можеби сепак сум престара за скијање. За тебе е тогаш овој друг тип на активности кои што се дел од средовечна криза, кои што бараат адреналин, ама не бараат физичка спремност и се во принцип ги нареков хаос, мотор и лудило. Стигнуваш до 50, околу 50 години и тогаш одеднаш купуваш мотор, Аха. купуваш кожна јакна, пратиш се за мотоциклизам, гледаш таргетирани YouTube видеа и си експерт за експерт за мотори, до тогаш максимум си возел точак у основно и тоа е тоа. Друг адреналин кој што исто така не бара физичка активност, е пак е на некој начин поврзан со ова е сега е време за тетоважа. Никогаш не е касно. Например, извини мамо, мајка ми сега сака да се тетоважа. Јас ја молам да не го прави. И многу интересно дека кога не пука средовечна криза, обично се решаваме за некои мудри тетоважи, кога ќе напишам Carpe Diem на грбот. Или децата исто можеш да си ги истетовираш, или некаква поврзаност со децата да биде така, да не е само Па тоа беше некако трибал пред над 10 газот. години. Трибал помина, па почна имење на децата и сега се мудри мисли. Сега се зборови цитати. или нешто. Да. Така што многу мистични, обично децата ги тераат да ги скријат, да ги покријат тетоважите, да не ги брукаме пред. Одлична Планирате да се диагноза. тетовирате? Не. И не знам. Не, мислам дека тоа мојата средовечна криза. Ма што знаеш како никогаш Никогаш не е не е доцна. касно. Вака, може само брчка ќе ја красе. Добро, ако не сте за тетоважа, ако тоа ви е птен инвазивно, има една друга категорија, fashion flashback. Одеднаш почнаш да се облекуваш како во својата младост. Во средно, дефинитивно. Тука после, не признавам знам, дека можам да паднам. Па, исто и ја, до Јас- негде со доксериве. Јас многу се здебелив и не можам да си ги облечам работите од средно, за разлика од некои кои што се уште можат на 40 и некоја година да си ги облечат панталончињата од средно.
Добро, не ама можат. можеш некои ситници. Ама тоа чорапи ставиш. тоа ми се многу интересни. Да. Накид таков, не знам, чоукер, некој Да. не знам, чорапи, некои такви до под колена или над колена. И после ги обидуваш штрафтасти. сите дека се безвременски. Да. Има таков еден тренд, да. Не знам, јас имав еден момент од животот кога се помирив со тоа дека сум дебела и стара, па после ослабнав ради здравствени некои зафрканци и онда више не сакав да сум стара, више кога сум слаба, сакав да сум сега пак млада. Кроп топс. Не. И што наприни, дека се облекуваше нешто. Затоа имам дрек персоната, таа може да таму си носи свашта. канализираш. Да. Видиш, тоа е многу паметно. А нешто што го имам приметено кај нашата генерација, особено ние што имаме деца кои што ни се вака малце поголеми, веќе се тинејџери или во пубертет, знаеш како тинејџерите имаат свој јазик, тој е поразличен од нашиот. Кога почнуваме да зборуваме како нив. Ги употребуваме нивните зборови, имаше еден голем тренд со на демјур. Да. This is demure mindful. very И тоа demure. некако проби джензи генерацијата, дојде и кај нас. И ние почнавме малце покасно од кога стана вирално, малку покасно, треба време да стигне до наша генерација од TikTok, да допатува до Facebook. И почнав ги употребуваме тие изрази и овие и децата обично ни викаат кринж. Кринж, да. Многу треба да се внимава како се употребува. Мене сега ми е јасно од мој аспект, кога мајка ми и татко ми намерно ќе употребаа некој термин, затоа што им беше смешана мојата реакција. Всушност, тие мене ме исмевале, иако јас мислев дека лала колку врска немаат, нели? Ама уствари ми се смееле за некои термини, намерно ќе ми ги употреби вака, како што го правиме тоа и ние со тинејџериот и смешно ние како реагираат на Па кога се на во копче група, се. да, кога се во група, кога седат дома, некогаш намерно за да правам да се чувствува кринж. Да. Почнам така да зборам пред незините другарки. Hi girls. Не, ама не. Ама некои сериозно зборуваат. Влегува тој јазик и на друг начин, преку, ја пошто гледам на Netflix реалити секакви, многу сакам да гледам The Circle, кога има. И таму се, нели, најчесто се млади и најчесто го промовираат тековниот сленг. И сакала не ќала, што викаат, го слушаш и почнуваш да не со намера да бидеш и ти 25 годишна пак, него наставно го слушаш кап цело време, слушаш некои изрази кои што веќе добиваат свое значење и ти природно стануваат дел од говорот, така што не мрзата некогаш не сакаме да се преправаме дека сме млади, просто така доаѓа. Добро, има уште некоја? Има уште некоја, една исто, ова е често, ова сум го приметила често, развиваш нови хобија обсесивно. Стануваш диџеј, решаваш, сакаш да станеш инфлуенсерка и после тие се чудиш зошто не ти Грнчарија. Грнчарија. Да. И слично. Ова исто може да се па не знам, да се поврзе и со многу работи кои што сега се нови за бумерите, па за џумериите, па сакаат да ги пробаат. Една пораширена варијанта на средовечна криза се љубовници. Значи имаш млади, обично мажите бараат млади љубовници и после тоа ќе се влюбат. И после тоа пишуваат поезија, издаваат збирки со песни, Купуваат мотор. Да. А па жениве, бар тоа од стварно твака од околинот што сум разгледувала, почнуваат на не ги знаеме точно како се користат мрежи, па се тоа што го дзиркаат на TikTok го пренесуваат на Facebook или неадекватно или на Instagram на Facebook. И многу филтри, ефекти, емотикони, гифчиња, од што ми е незгодно, ќе стават една слика од себе така начичкана со се, во 35 варијанти, и вади ми е незгодно, убави си се на тие слики, изгледа ми е незгодно да ги постираат на Facebook, дека еве ми се свиѓам како сум излегла, па обично идат со некој кепшн, некоја мудра мисла. Да. Тоа е обавезно и да, не знам, мудра мисла или некогаш и некој друг кој што е изговор за тоа да се стават на сликата. Па како изговор, а некогаш е тоа изговор и некогаш и некој кутро детенце. Да. А некогаш и пес или мачка. Да. Да. И за крај, ова не знам дали ова кај мажи,
дали се джумери или бумери, дали е баш средовечна криза или е просто бумерство, обсесија со некакви гаджетчиња. Да, Значи обавезно. 3D принтер сакам да имам, дронови Сати, купуваат, дрон. ги возат. Имав прилика така со еден постар господин да се подружам кој што си купил апаратче кој што мери температура на различни површини и летно време да секој саат не известуваше бетонот колку температура, подсенка колку е. Да. Мислам него му беше забавно, а за нас овие информации на саат време не им беваш потребни. Па ако на едно од овие одговоривте барем со да. А инаку сакам На нешто... едно и пол. Чека, има време, сега почнуваме ние, имаме уште последниве 10 години сигурно да проаѓаме низ тешка криза. Сакам да кажам нешто интересно што во однос на ова тенденцијата на постарите мажи да бараат млади љубовници, девојки, некаде прочитав некоја статистика дека или видов, не мора да значи дека прочитав, нели поти во денешно време кога ќе видиме нешто на Инстаграм после викаме прочитав. Имаш некоја статистика дека со годините мажите им ги гледаат каков тип на девојка им се допаѓа на која возраст. И кај мажите е една возраст останува во текот на целиот нивен век. Тоа е тука околу 21. Значи добар е дури Ди Каприо со 25 што му е граница. Да. Значи тука си останува тоа име преферираната женска возраст. Додека кај жените не е така, како што стареат жените, тие си бараат љубовници, меѓутоа прво сакаат постари, но како што стареат сакаат помлади, но не многу помлади од нив. Да. Така што веројатно има врска тоа и со не знам, да преживее. Оти побрзо умираат од жените, мажите, ама тоест имаат пократок век. Па добро, ама и некако и понормализирана е романтична врска помеѓу постар маж и помлада жена, отколку обратно, така што ова е некаков капитал носи сега јас на 50 години, ако имам љубовница од 20 години. И од таму доаѓа и веројатно таа обсесијата на жените во средовечна криза, кои што исто така би сакале да имаат љубовник како и нивниот маж или нивниот другар и така натаму, со ненормалните филтри. И подмладувањето и правењето на некоја илузија дека всушност тие се млади, кое што е сосема различно од тоа како вистински изгледаат. И некогаш и не знам постирање по 40 исти фотографии. Да. Тоа ми е најинтересно кога ќе ги напукаат една по една, затоа што на сите си е убава и сега не може една не фотографија. Не може да се реши која. Да, има 40. Вие одберете. Не, имам нови наочари. Имам нова фризура, 40 фотографии, така што тоа многу често се случува, да. Мислам дека треба да го нормализираме старењето кај жените. Да, затоа што филтрите е се едно ниво, ама веќе мислам, овие разни, не знам како да ги методи за подмладување, кои што се инвазивни, бризгување бото, филери, кршење коски, дури формирање болчници и така натаму. Да, сега како да го имат пикот, баш го гледав и го препорачувам, мислам за оние кои се љубители на тој жанр, The Substance, кој што зборува за тоа. Тоа е хорор, тоа е телесен хорор, ама се бави со таа тема и бидејќи е хорор ја носи до абсурд. На крај, нормално е да старееме, нормално е да имаме брчки, бела коса, килца. Впрочем, затоа јас ја пуштам, за да си го нормализирам тоа, Точно? да не си се така. мислам дека уште имам 20 години, како што понекогаш се чувствувам. И целулитот е нормален. Уште од кога си млада. Да. Меѓутоа, дрскоста со која што мажите, конкретно овие нашиве обожаватели ни зборуваат, дека ние сме биле стари или не знам, значи правиме муабет за келав маж. Келав, дебел маж, што ти кажува дека ти е бела косата. Па брат, коса немаш. Значи, не знам од каде да почнам. Тие некој таков испијанет стар со некој пиво седнат, ни зборува на нас дека сме биле грди, дека сме биле баби. И тоа идејата дека баба е нешто страшно. Да. Ние сме тука тоа да го скршиме. Ете дури и тоа. Значи исто и кај мажите и ова лудило со пресадување коса. Верувате, сосема сте окекилави. Мислам, јас мислам дека мажите се тој што ти кажува дека имаш седа коса, за тебе дечко не е окей што си кила.
Мислам дека исто како и ние помеѓу себе повеќе што се бавиме со ова отколку, така и кај мажите, мислам дека тие помеѓу себе повеќе се бават со нивната келавост отколку што жените. Ја знам и многу жени кои што немаат проблем да им се свига маж без. Па затоа што мажите го направија тоа нормализирано. Мислам, ти имаш секси мажи, не знам како се викаш оној билдерон келав. Па од Брус Вилис уште од времето, они го нормализираа тоа. Единствено кај нас не е нормализирано. Кај нас е само нормализирано да имаме 21 Како година. нормализирано и неги во Истанбул се секој ден на преседување добро. по цел свет. Па и тоа е почест, мислам, точно, ама нека одат тај. Виште, нека видат, ние кршиме коски, вие можете до Истанбул да отидете ако сакате. Мислам, не се тие, се зафркава малку, се разбира, негативни трендови се во однос на воопшто на извитуперувањето на и правењето култ кон младоста е се поголеми. Впрочем и бролигархијата сака за секогаш да остане млада. Да. И тоа не го поддржуваме ни кај мажите, ни кај жените, меѓутоа секако дека кај жените е многу понагласено. Да. Добро, да затвориме Драги мои темата средовечни со тоа дека не сме џумерки или што направивме? Каков е консензусот? Добро, да се признаеме Добри дека сме на уште? прагот на Добри, средовечна добри, криза и се држиме. Се држиме. Се држиме. Добро, тоа е многу важно. Држете се женски. Враќање во реалноста. И за крај на денешната емисија будеме со рубриката Враќање во реалноста. Румена, ти имаш малку информации. Па само две работи ќе споделам денес што се случија и покрај еден куп работи што ги преживеавме и тек ќе ги преживуваме во јануари што се случија, посебно во западниот американски свет. Но еве да кажеме некои работи кои што се навистина шокантни, изгледаат како во тотална дистопија да живееме. Веќе еднаш зборувавме за афганистанските девојчиња. Последно е дека Афганистан забрани прозорци за жените, да не ти се верува дека такво нешто се случи. Но еве врховниот лидер на талибанците издаде наредба со која што се забранува конструирање прозорци во стамбени згради кои гледаат на области што ги користат афганистанските жени и нареди дека постоечките прозорци треба да бидат блокирани. Значи, жена не може да гледа од прозор, не може да се појавува на прозор, тоа е. Значи, веќе е сосема заробена без никаков ни поглед. Портпаролот на владата на талибанците изјави дека новите згради не треба да имаат прозорци, низ кои што може да се види дворот, кујната, бунарот на соседот и други места што обично ги користат жените. Значи, било какво, зашто нормално тоа ќе предизвика блуд, некакво желба, не контрола, нели желбата што мажите не можат да ја контролираат. Друга хорорична вест од светот е дека владата на Ирак дозволи бракови со деца, значи веќе ќе може од 9 години да си земете девојченце во Ирак. Тоа е исто така еден тип на религиозен закон. Моментално ирачкиот закон одредува 18 години како минимална возраст во повеќето случаи, но сега има нови промени кои што ќе дозволат на црковните на верските лица, да. На верските лица да владаат според нивното толкување на исламскиот закон. Така што некаде се дозволува девојчињата им се дозволува брак на девојчињата уште во раните тинејџерски години и тоа до 9 годишна возраст. Хорор. Да. Чисто да знаеме во каков свет живееме, оти ние сме некако и фокусирани на тоа што се случува кај нас или во Западот. Јас бев неодамна на една представа во Грција. Еве, мислам, не ја даваат веќе, се викаше неизиното тело, се викаше, беше баш за телесноста на жената и најмногу ме трогна една, беше како и музичка нумера во која што сите беа глумиците, 12 беа на сцена жени, во кои што велеа колку сум среќна што сум родена овде каде што сум родена, бидејќи ги имам овие права. И навистина е така. Ние сме растени со правото на абортус во време на Југославија. Некој не одредувал за нашето тело на таков начин или вака на 9 години да влезеш во присилен брак или да те затворат дома или не знам, сега да живееш во Оклахома или во Јужна Каролина, исто така немаш права. Твојот фетус би имал многу повеќе права отколку што имаш ти. Така што на известен начин јас се чувствувам среќна што сум родена овде. Океј, пред да ја завршиме емисијата, имаме ли некоја препорака?
Да, јас имав препорака. Еве, ти имаше за Substance. Јас кажав, да. Да, јас со оглед на протестите што се случуваат во овој момент во Србија, сега ние го снимаме ова крај на јануари, многу брзо се развиваат работите таму. Но јас, еве, еден така надежден филм за преврат на диктатури би сакала да препорачам, тоа е еден румунски филм што се вика Новата година која што никогаш не дојде. И комедија, да речеме, меѓутоа исто така е нормално многу трагичен, е за падот на Чаушеску, значи дента баш кога паѓа Чаушеску и колку индивидуалецот и исто така може да има голем удел во, се разбира и колективот, меѓутоа колку моќ имаме ние во однос на незадоволството што во овој момент студентите во Србија и така го демонстрираат. Јас исто прекрасен филм гледав и е баш на темите на кои што и зборуваме. Семето на светата смоква, The Seed of the Sacred Fig. Ирански тој, не го гледав се уште. Да, ирански филм кој што дури е прошверцуван, така снимен и скришно изнесен од Иран, за да може сега да го гледаат луѓето. Топла препорака. Океј, останува да гледаме филмови, да бидеме информирани, да не веруваме на се што читаме секогаш и да продолжиме да бидеме Џумери. будни и џумери. Будни џумери. Што би се рекло бумери. Се гледаме следниот месец. Поздрав од нас од Радио Милева.